На 8 август се празнува преподобна маченичка Параскева, Света Петка, во народот позната како Летна Света Петка. Била од словенско потекло од градот Епиват, меѓу Салинаврија и Цариград. Родителите ѝ биле имотни и побожни христијани. Живеела со нив до нивната смрт, а потоа заминала за Цариград, а оттаму во Јорданската пустина во денешен Израел, каде се подвизавала во пост и молитва до својата старост. Во староста се вратила во Епиват, каде проживеела уште 2 години. Се успокоила во Господа во 11-тиот век, откако еден кнез ја обезглавил. Нејзините чудотворни мошти биле пренесувани од место во место, а денес се наоѓаат во Романија во градот Јаши. Света Петка кај нашиот народ се смета за заштитничка од разни несреќи, но и од многу болести, поради што народот ја нарекува уште и Мајка Параскева. Многу лековити извори се поврзани со нејзиното име и се наречени петочни води. Петковден како домашен празник, со служби посветени на Света Петка, со чекање гости и со други обичаи и свечености, го празнуваат голем број македонски семејства. На овој ден именден празнуваат Петко, Петкана, Параскева, Пенка и други.